Преку видеа, слики и кампања на Фејсбук, министерот за здравство доктор Венко Филипче се обидува да им прикаже на граѓаните од колкава важност е носењето маска. Носам маска, затоа што и верувам на науката. Маската докажано не штити од вирусот. Носам маска, затоа што се штитам себе си, а со тоа и другите, затоа што ги сакам и ги штитам моите најблиски. Носам маска, затоа што ги почитувам здравствените работници, затоа што сум одговорен и зрел човек кој не мисли само на себе. Носам маска, затоа што е најмалку што можам да направам за да помогнам. Затоа што така придонесувам и се борам, затоа што се грижам и помагам. Носам маска за сите нас. Оваа кампања и негов начин за прикажување на граѓаните за важноста на истата најде на бура од негативни коментари од страна на граѓаните кои што ги напишаа на социјалните мрежи. Инаку, ситуацијата со коронавирусот на ниво на целата земја секојдневно руши црни рекорди на новозаболени. Сведочиме на голем број смртни случаи и полни болнички капацитети. Сите светлината од тунелот ја гледаат во вакцината, за која што министерот за здравство Венко Филипче најави дека аплицирале преку КОВАКС системот. Ние аплициравме преку КОВАКС механизмот, како и сите други земји во регионот, за вакцини за 20% од населението. Тоа се 800.000 дози, заради тоа што ќе треба по две дози, една и после неколку недели уште еднаш, согласно сегашните сознанија за развој на антителата. Како сега стојат сознанијата во однос на напредокот, очекувањата се дека вакцината ќе биде достапна на почетокот на следната година, рече министерот Филипче во гостување за Национална телевизија.